Дечки, се ближат, ова се веќе, мислам дека редовни предвремени парламентарни, така му доаѓа. Не се предвремени, него се редовни предвремени. Да, значи, имаме нови предвремени парламентарни и многу од помалите партии мислат дека сега му е мајката, дека сите се незадоволни од ВМРО и СДС, дека треба овие да капитализираат малечкиве. И не знам дали знаете, но познативе личности во Македонија почнаа партии да прават. Да, да, не чувте? На пример, Андреј Панчо, да видиме, Андреј Панчо направија партија, се вика Демократски национален конгрес. Не знаете? Да, да, своја партија има и Александар Маленко. Се вика Жестоко европска национална алијанса. Партијата на Маленко. Жена, така наречена. Ова се сѐ вистински партии. И одлични се слоганите, ако смеам да приметам. На пример, слоганот на Маленко е „Време е за развод“ од ВМРО и СДС. Своја партија има и Латас. Партијата на Латас се вика Вистинска радикална алијанса за творење, отвореност, верба, родолюбие, скромност, креативност и алтруизам, или, мислам, акронимот е ВРТВРСКА. Латас. Инаку и Калиопи има партија. Чувте? Калиопи има партија која што има една единствена цел. Да не знае некој кој е? Види, чекај се, реално да збориме. Партијата на Калиопи е гајле за невработеност, гајле е за економија, гајле е за, не знам, штрајкови, гајле е за земјоделие. Загадување. Загадување ич па не е гајле. Калиопи се залага само за една работа. Тоа е влез во НАТО. И партијата на Калиопи, целосното име е Унија на унии и унии на уставни унии за НАТО. Да видиме постерот како е, еве го. Значи, со други зборови, партијата на Калиопи се вика У НАТО, htjela sam leteti. U NATO, arizonsko zname mi.